Денеска одбележан Светскиот ден на ретки болести. Штипското здружение Херои побара поддршка и подобар третман на лицата кои ги имаат. Е да дадеме помош и поддршка на сите семејства и засегнати лица од ретките болести. Нашата идеја и цел е да пружиме подобри медицински услови, подобар живот во општеството и во образовните системи. Со поддршката за лицата со ретки болести, нивните најблиски, излезе и градоначалникот Иван Јорданов. Поддршката од општината Штип е конкретна и таа се однесува директно на децата со ретки болести и посебни потреби. Сите деца со ретки болести, но и со посебни потреби, ќе бидат ослободени од плаќање на партиципација во градинка, се со цел нивните родители полесно да се пронајдат на пазарот на труд, да допринесат, а истите тие да бидат вклучени во нашето општество. Токму вклученоста на лицата со ретки болести во вообичаените текови на животот и општеството, особено на децата, се клучни за нивен нормален живот. Им треба една инклузија во општеството, за да можат на подобар и поефикасен начин да се остварат во општеството во кое што живеат. Под ретки болести се оние што се појавуваат кај не повеќе од еден на 2000 лица. Според Државниот регистар, во Македонија има 530 лица со ретки болести, со околу 60-тина дијагнози. Светскиот ден на лицата со ретки болести се одбележува од 2008 година.